Hajde ovdje, pak sad sam Mitre. I danes kje zborvame, ko beše vreme na skolija, po Barovan High School, PNC Association, i ti je, te klada je tebe, position of president. Ovdje imam jedan dokument, če veli za Mr. and Mrs. Talevski, v engleski od glavnijo principal Mr. McCarthy, što bih rekao što ken. Really, I appreciate the work you have both carried out for the Warong High School PNC Association in the past, and I was very sorry that you could not attend the last meeting. Very deka, mnogo blagodaran je radota što peš na PNC meeting. I beše sorry deka nam beše ke meeting last. I vova certificate o letter mi veli deka ti je changeva je presidenti i klada jedan drug čovjek. Ja. I veli hvala mnogo što beše president i ako možeš da biš ušće sada PNC po Varavon. Snima? Je, go snimam, je, no worries. Sada, vije što pravite v PNC meeting, pamtiš li ne? E, ko beme tamo kada si na meeting i toj što beše prezident tamo ne zakaše da vidi, to je očeše neka drugo mesto. Ама се погодив јас тамо ка и за не тие глаза, што беа натре таму од луѓето, не гласаа мене да бидам президент. И кој што дете да дојде таму во митинг? Кој дете да дојде во митинг? Таму беа децата, мој таму ка школи ја и се не и јас дојду таму ка на митинг. Ај кај. И се не због тоа, се не мене ме хладоа и така, за една година беше, ама јас не можев да водам на митинци на едно на друго, значи, ама што требаше, значи, знаев што се работа напред. И така, ти јас работа на драйвинску, значи, не можев да водам таму, кај работа до 7-8 сато на навеќе, значи, на драйвинску, некој сакаја да полага, а мораше да водам. И така, значи, нема време за да одат тога и некогу пати шо бев и се тепоќе не може да одат. Са знаеш какви нешто зборовте за митинго? Памтиш? Ами за сколијата таму колку шкал се троши за едно, за друго, значи, шо се прави, како се прави, например, тие работи. И тоа беше. И ја. That's very good, Митре. Тоа е very good. Je, значи, толку може, толку прави, значи. Yeah. Ама, значи, за година дена, значи, бев таму, значи, тоа место, значи, јас го држам. The president of the PNC meeting. Yeah. Association of Varvan High. All right, thank you. Beautiful. Yeah, таму јас има она секретарка, знаеш. Yeah? Yeah, и таа, значи, имаше оние документите, што треба, како треба, и таа се не... И таа беше тука, значи, бајца да беме, значи, ама yeah. Појде таа се не работаше, значи, јас не може да го дам. Ја. И така, се неко видео, значи, од јас, значи, не може да го дам и се не... Ке клада друг човек? Е, клада друг. Во така прат во... Не, ама мора да клад некој човек таму клади, му треба човек. Ја. Ја. Алрајд, бравос.